Драги ученици, добре дојдовте во денешнава е-училница на час по македонски јазик за второ одделение. Јас сум наставник Марија од училиштето Никола Карев од Пробиштип. Денеска ќе научиме како се употребува големата буква. Цел на овој час е да сватите и да научите да ја употребувате големата буква на почетокот на речениците и при употреба на личните имиња. Ке ја подготвите вашата тетрадка по тесни и широки по македонски јазик и вашиот училишен материјал. Подгответе ги потребните работи и започнуваме. На овој слайд е прикажана македонската азбука која што се вика кирилица. За неа знаеме дека е составена од 31 буква. Забележуваме дека сите букви се напишани како големи и мали. Значи имаме голема и мала буква А, голема и мала буква Б и се така до Ш. Исто така забележуваме дека некои од големите и малите букви се исти, како В, Г, Д, а некои пак различни, како А и Б. Повеќето букви се пишуваат големата и малата исто, но кај А, Б, Е и Ј, ситуацијата е малку различна. Значи, големата и малата буква А, Б, Е, Ј се пишуваат малку по-различно. Останатите букви се слични или исти. Што мислите? Зошто секоја буква може да биде голема или мала? Ова не е туку така, значи мора да има некоја значење. На овој час ќе научиме кога се користат големите букви, а кога се користат малите букви. Големите букви се користат на почетокот на секоја реченица, на почетокот на име и презиме. Знаете вие, кога се подпишувате, вашето име и презиме го пишувате со голема почетна буква. Но и не само вашето име и презиме. Сите имиња на градови, држави, улици, мориња, реки, села, планини се пишуваат со голема почетна буква. После првата голема буква се употребуваат мали букви се до завршување на зборот или реченицата. Сега ќе покажеме неколку примери. Еве пример каде што имаме прва почетна буква Д голема. Денес ќе научиме каде се употребува големата буква. Кај имиња и презимиња тоа изгледа вака. Петре Петревски ми е најдобар другар. И кај името и кај презимето сме употребиле голема буква. Јас живеам во Пробиштип, а брат ми во Скопје. Јас почнува со голема затоа што е прв збор. Мојот град се вика Пробиштип, значи тоа му е име, затоа е напишан со голема буква. А брат ми живее во Скопје. И главниот град Скопје се пишува со голема буква С. Ќе одиме на одмор во Охрид. Првата буква ќе е голема и името на градот е Охрид, затоа О е голема. Јас и Мила се шетавме по улица Илинденска. Јас е првиот збор, напишан со голема буква. Мила е име, напишан со голема буква. И кажуваме дека се шетаме по улица Илинденска. Тоа е сушност името на улицата и затоа овде сме напишале голема буква. Овие работи мора добро да ги запомтите. Секоја нова реченица започнува со голема буква. Првата реченица од секој текст или песна започнува со голема буква. После интерпункциските знаци, точка, прашалник и извичник, секогаш следува нова реченица која што ќе почне со голема буква. Кога во реченицата има употребено некое лично име, тоа се пишува со голема буква. Еве примери како тоа се применува во текст. Рековме дека секој текст започнува со првата реченица започнува со голема буква. Едно утро,
Пријатно се разбудив кога сонцето огреа и влезе со своите зраци во мојата соба. Една подолга реченица, во која што имаме една голема буква. Овде имаме употребено запирки, но после запирката е мала буква, освен ако после запирката не стои некое име, па тогаш го пишуваме со голема. Што се однесува до другите интерпункциски знаци, прашалник, извичник и точка. Тоа изгледа вака. Колку доби на тестот по македонски јазик? И после прашалникот имаме голема буква. Еј, заборавив да ти кажам, добив петка. И после извичниците, пак имаме голема буква. Браво за тебе! Продолжи така. Сега да видиме со имињата каква е состојбата. Минатата година бевме во Дојран и се капевме во Дојранското езеро. Оваа година ќе одиме на одмор во Преспа. Првата буква е голема. Градот се вика Дојран, тоа му е име, затоа и тука имаме голема буква. Дојранското езеро, исто така, тоа му е име на езерото. И градот има име Преспа, што е напишан со голема буква. Ајде да видиме колку големи букви се употребени во овие примери. На почетокот на секоја реченица и припишувањето на имиња. Се надевам дека добро разбравте како се употребува голема буква. Сега е време за малку работа. Во твојата тетрадка по тесни и широки ќе напишеш наслов «Употреба на голема буква». Тоа е овој дел од реченицата. Овде се дадени три примери кои што се напишани погрешно. Прво, ќе ги откриете грешките. А потоа, ќе препишете во тетрадката, ама нема да препишете погрешно, туку ќе препишете точно. Ајде да видиме колку грешки имаме во првиот пример. Мама и тато се на саем. Купиле многу книги. Мама треба да биде со голема буква, затоа што е на почеток на реченицата. И после точката, исто така, треба да имаме голема буква. Тета Наде отиде на пазар. Со неа отиде и Ива. Баба Донка меси пита. Внуката Маја меси со неа. Сега ќе ве оставам сами. Ќе откриете во која реченица, по колку грешки има и ќе ги препишете во својата тетрадка речениците со поправени грешки. За оваа задача имате 10 минути. Време е за проверка. Ајде да видиме колку грешки откривте во втората реченица, т.е. во вториот пример. Тета Наде отиде на пазар. Со неа отиде и Ива. Дури 4 грешки. И во последниот пример. Баба Донка меси пита. Внуката Маја меси со неа. И овде имаме 4 грешки. Дали ученику твоите реченици изгледаат вака? Добро спореди и доколку ти се точни речениците, ќе се самооцениш и ќе си ставиш знак за точно. Доколку некаде си погрешил, ќе ја забележиш твојата грешка со црвена боичка, за да не ја повторуваш истата грешка во иднина. Ова ќе биде твоја домашна задача. Што треба да направите? Милан пишувал домашна задача. Тој ја напишал домашната задача, но направил неколку грешки, бидејќи не ја употребил големата буква правилно. Пронајдете ги грешките на Милан. Есен. Есене. Се сее. Мете и Симе имаат семе. Тие се насмејани. Насте сее сам. Наминаа Ема и Тина. Есента е насмејана. Првата грешка што ја направил Милан е што насловот го напишал со мала буква.
Исто така и речницата ја почнал со мала буква. И после точката не ставил голема буква, и после оваа точка пак не ставил голема буква. И името на Симе го напишал со мала буква. И после наредната точка пак сгрешил. И Насте го напишал со мала буква. И на Мина, и Ема, и Тина. И на крајот ја сгрешил и последната реченица. Требало да употреби големо Е. Изброиме колку грешки имаме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 грешки направил Милан. Пред да ја завршите домашната задача, т.е. пред да го препишете правилно овој текст, треба да се проверите колку сте научиле. Размисли и провери колку научи преку квиз. Доколку квизот сакаш да го проследиш на твојот смартфон, ќе го скенираш со QR скенерот овој код. Доколку сакаш да го проследиш на компјутер, некој од повозрасните ќе ти го напише овој линк во прозорчето на интернет. Тоа ќе те одведе до еден квиз што треба внимателно да го читаш и да го размислуваш, за да можеш правилно да ги одговориш прашањата. Колку грешки има во реченицата? Баба и дедо седат во дворот. Една, две или три? Што мислите? Така е, има само една грешка, затоа што дедо не е име, за да биде напишано со голема буква. Ајде да видиме дали ни е точно. Така е, ако е точно, квадратчето позеленува. Пронајди ја грешката. Симе се е семе. Што е грешка овде? Семе, се е или Симе? Така, Симе треба со голема буква, ќе го штиклирате точното. Јас сега намерно ќе направам грешка, за да видите доколку погрешите што ќе се случи. Еве, самиот компјутер ќе ви даде, ќе ви го покаже точниот одговор. Ќе одите се така до 12-тото прашање и ќе видите колку поени ќе освоите. А сега ќе ве оставам да ја сработите вашата домашна задача. Ќе го застанете видеото и ќе го препишете точно овој текст. Се надевам дека многу научивте за употребата на голема буква на овој час. И ви благодарам на вниманието.